Итен состанок на локалниот координативен штаб за управување со кризи беше свикан во Македонска Каменица како последица на се поголемиот број пожари кои беснеат на територијата на општината. За неполни 10 дена, овдешните пожарникари гаснеа 12 пожари во кои изгореа 117 хектари ниско стеблеста, но и борова и дабова шума. Поради ова, поделчево Каменица е втората општина во регионот која воведува дежурства на терен. Ќе поскористуваја на сите локални персонални и материално-технички ресурси да побарат помош од ресурси од државно ниво. Значи, во цело да се спроведува законот за заштита и спасување во однос на ангажирање на сите персонално материални технички ресурси при спроведување на акција за заштита и спасување при превентуална појава на пожари. Значи, да се заложат општинските јавни комунални предпријатија против пожарните единици да имаат постојани континуирано организирани екипи и дежурства во престојниот период. Покрај преземањето на превентивни мерки за спречување на евентуални пожари, на состанокот на локалниот координативен штаб за управување со кризи, беше утврдена и потребата од казнени мерки и санкции против сторителите предизвикувачи на пожари, предвидени во законските регулативи на државата. Идентичен состанок на координативното тело за справување со кризи беше одржан и во Делчево, на кој беше побарано и преземање мерки за подигање на свеста кај населението. Ажурирана е и состојбата со персонални, материално-технички и оперативни ресурси на сите сили, кои ќе бидат во функција за превенција и справување при евентуална појава на пожар. Исто така, потребно е зголемување на медиумската кампања со цел подигање на свеста на населението да не превземаат противзаконски активности кои би можеле да предизвикаат пожари на отворено или шумски пожари. Состојбата со пожари на отворено е алармантна во сите општини од регионот, па градоначалниците веќе размислуваат и за заедничка стратегија за решавање на овој проблем. Секако неопходен е и поголем ангажман од инспекциите и полицајците, зашто казните за намерно палење на оган на отворено се големи и се движат од 1000 евра до 5 години затвор, но за сега малкумина се оние кои се соочиле со нив.